По обилните врнежи кои го зафатија регионот во изминатите неколку денови, повторно се актуелизира прашањето има ли опасност од поплави. По минатогодишните немили настани надлежните служби на готовс од Дирекцијата за заштита и спасување информираа дека ја зголемија будноста и редовно ја следат состојбата на територијата на Република Македонија во соработка со општините и другите субјекти, како и дека се преземаат мерки и активности за превентивно делување во врска со заштитата од можни поплави во критичните периоди. Дирекцијата за заштита и спасување е единствена институција во Република Македонија која што согласно закон располага со сопствени сили и средства за заштита и спасување од природни непогоди и други несреќи, кои што може да бидат употребени на целата територија на Република Македонија и надвор од неа на барање од други земји. Од Регионалната дирекција за заштита и спасување од Битола, денеска во телефонски разговор за телевизија Мега информираа дека екипите на дирекцијата се организираат и доколку е потребно во секој момент се подготвени да излезат на терен и да помогнат и во соседна Србија, каде од синоќа е прогласена вонредна состојба поради поплавите и обилните врнежи од дожд. Вонредна состојба во Србија беше прогласена во 15 општини, евакуирани беа над 150 лица и поплавени околу 700 куќи. Поради поплавите многу домаќинства се без струја.